Стадион. Емисија за вашата вистина. Вие помогнавте еден филм за Баба Ванѓа и често сте оделе таму. Е, ова можам да го прочитам. Маријан Ѓорчев, „Рупите“ се викаше, ја имам одено таму. Тоа е Петрич. Да. Маријан Ѓорчев е еден од малкуте луѓе кој никогаш не ја побарал за свој личен проблем. Баба Ванѓа доаѓал само на сладок муабет или за совет и помош за некој болен пријател. Секогаш ја изненадувал пророчицата со нешто вкусно, што на неа и се сакало во тој момент. Пишува Николај Стојанов, внук на пророчицата, во книгата „Случајот Ванѓа“, нели, беше објавена во издание и на Магор, со поддршка на Ѓорчев. Изврка сте им носеле. Да, точно. Изврка е, јас бев тогаш директор на Скопска млекарница и знаев дека тетка Ванѓа, или Лела Ванѓа, кој што таа милуваше да биде наречена, дека многу сака, тие се, ние произведувавме изврка кој што е во тој крај, струмичкиот крај се нарекува, да, кој што не е засолено, туку директно од ферментацијата, потоа и производството на сирење и кашкавал. И јас, ете, се обидував така да ѝ приредам некои изненадување. Сме воделе многу чести разговори со неа на темата Македонија и среќен сум што имам можност да контактирам со таква личност која што беше еден светски феномен. Стадион. Емисија за вашата вистина.